Добро утро. Во фокусот на ова издание на Да си кажеме е соседно Косово. Ке се осврнеме на тоа колку вчерашните случувања таму можат да ја загрозат стабилноста на регионот и пошироко. Меѓутоа, претходно ке зборуваме за она на кој бевме сведоци како балканска јавност и која го згрози целиот регион. Тоа беше видеото на кое јавноста стана сведок и потоа следуваше и брза реакција на тамошните власти. Скандалот во домот за нега на стари лица во Печ, во кој неколку медицински сестри малтретираа една штитеничка. Ова како повод да разговараме со господја Светлана Петковска, председателка на Организација на жени од општина Битола, институција која во изминатиот период во неколку наврати ги анализираше состојбите на старите лица и во Македонија. Господја Петковска, добро утро, поздрав од студиото на Телма во Скопје. Добро утро, поздрав од Битола, од мојот топол дом. Така, она што се случи во Печ ве испровоцира, па на вашиот Facebook профил објавивте статус во кој кажавте дел од вашите анализи како организација на жени што ги правите и се осврнавте не само на состојбата во старските домови во Македонија, за кои се смета, односно важи дека има недостиг од слободни места за згрижување и во речиси секој поголем град во Македонија неколку стотици луѓе чекаат слободно место во домовите за нега и згрижување на стари лица, меѓутоа и генерално за животот и за третманот на луѓето од третата доба во Македонија. Ви благодарам што го забележавте прво мојот статус на Facebook профилот и тоа може би ве испровоцира да бидам денес гостинка на вашата утринска програма. Темата која што ја одбравте е многу широка и многу обсежно треба да се анализира. Организацијата на жени на општина Битола не сега, многу одамна почна да се занимава со проблемот проблемите кои старите лица ги имаат влегувајќи во својата 6-та или 7-ма деценија. Може би најдобро е да речеме 65 плюс луѓето кои што ги имаат потребите на таа возраст. Ова што се случи во Пеќ, не знам, може би беше некој филм кој што требаше да го видиме и требаше да изреагираме. Не знам колку беше вистина, не знам колку беше наместено, мене тоа не ми личеше ни на филм, ни на наместено, но испровоцира реакции во цел Балкан, факт е. Треба да кажеме дека третата генерација или лицата 65 плюс, оно што Организацијата на жени го има како анализи направено во последново десетлетие и пред тоа 15 на години, грижата за старите лица не треба да почне, најголемиот проблем кај нас е да сватиме дека грижата не треба да почне во домовите за згрижување или во местата каде што лицата се наоѓаат. Грижата за старите лица треба да почне многу порано. Во домот каде што живеат и во институциите на системот каде што работат или се пензионери. Доколку лицата, ние кои веќе јадмата влезена во 7-та деценија од мојот живот, не се чувствувам за човек за кој треба некој да се грижи, но правам можности на моите луѓе кои што ги имам дома да знаат како треба да се однесуваат утре други ден со мене доколку е тоа потребно. Она што е најбитно од нашите анализи произлезено дека некаде што на многу места живеат по 2, 3, па и 4 генерации под ист покрив, секогаш најмладите во тоа семејство, природно или неприродно, американците велат unusual community, секогаш најмладите го имаат приоритетот. Додека како се оди кон староста, последни се оние кои што имаат најмногу години. Па многу често ќе чуете во анкетите кои што сме ги имале и сме прашувале дали сте биле, например, на годишен одмор, луѓето од 60, 70, 80 години ќе речат, сега јас ќе одам на одмор. Нека одат младите. Значи, сето тоа е една приказна, составена мозаик од многу камчиња и на крајот кога човекот ќе стигне за институција за згрижување, старски дом или како и да се вика, многу е нормално да речат, па дома не го гледаа поубаво, овде му е добро. Значи, ние сме задоволни од она што го гледаме, бидејќи извинете што ќе кажам, многу од нас не виделе ништо поубаво. И затоа
ќе бидат задоволни од се она што ќе му се понуди. Со ова не сакам да кажам дека нашите домови се лоши или поготово што во последниве 5-6 години почна се повеќе да се отвораат приватни старски домови, каде што третманот е совршен во многу од нив, онаму каде што сум била, барем во Битола, но тука искрснува друг проблем. Приватните старски домови се доста поскапи, со висока цена, па со нашите пензии кои што ги имаме, не можеме, доколку пензијата е 200-250 евра, да речам, многу од пензиите се толку, а домот е може би 800 евра, нема кој тоа да го плати. Многу од младите кои што заминуваат сега во странство, значи пак зборувам за фамилија, не зборуваме само за старите лица, бидејќи тие се дел од семејствата, дел од фамилиите. Си дозволуваат да ги гледаат своите остарени или веќе немоćни родители со тоа што ги финансираат нивните битисувања во старските домови и тука некако привршува приказната. Добро, ќе ми дозволите овде да ве прекинам. Она што остави впечаток или како што вели умее народот да каже секое лошо за добро, доброто од овој скандал е научената лекција, односно она што косовските институции го одржаа како лекција, итноста во решавањето на случајот, лиценцата на домот за стари лица во Пече одземена, домот е затворен, негувателките се санкционирани со едномесечен притвор и судски процес, зашто за нивното дело ќе бидат судени и ќе одговараат. И во таа смисла соседно Косово одржа лекција по функционирање на системот, односно на институциите. Па имаше коментари на социјалните мрежи од типот да се случеше ова кај нас во некој дом, а може би се случува, а не сме сведоци. Ќе се формира прво комисија, ќе се расправа кој бил надлежен, кој е ненадлежен и ќе трае со месеци скандалот. Но еве рековте вие, добро е тоа што се отвораат се повеќе приватни старски домови. Генерално оценката е дека условите не се на потребното ниво, меѓутоа дека секој се труди да ги подобри и на тој начин да привлече штитеници во својот дом. Генерално вие повеќе зборувавте за стереотипите и кога станува збор за стереотипите на луѓето од таа трета доба или повозрастната генерација, рековте дека во таа смисла нивниот статут во македонското општество не е задоволителен. Па и не е. Јас кажав на мојот профил дека жена од 60 години, например, како јас сега, ја нарекуваат старица во медиумите. Јас не би се сложила со тоа, не сакам никој да ме нарече старица, па иако доживеам длабока старост. Друго сакав само уште ова да кажам дека само генерално продолжете со вашата размисла, само сакав да кажам како организација на жени на Битола, во вашите анализи имате ли некои совети и размисли како да се подобри статусот на возрастната популација во Македонија? Значи, еве како да се подобри. Она што општините го прават, значи сигурно знаете дека во секоја општина функционира преку комисии, освен градоначалник совет и комисии. Во ниедна општина нема комисија за стари или возрастни лица. Секаде има комисија за млади и спорт. Факт е дека се помалку млади имаме, се повеќе стари, а комисија за стари лица нема. Во секоја општина постојат здруженија на пензионери кои што недоволно, ќе речам, се занимаваат со проблемот на своите луѓе, на луѓето кои што плаќаат секој месечна членарина за одржување на тие здруженија на пензионери. Доколку ние како општество направиме една убава стратегија за старите лица, еве, нека се почне од таму, општините да имаат сите општини комисии за стари и возрастни лица, или како и да се вика. Стратегија за тоа и не се потребни, ова ќе кажам горе, не се потребни само старски домови. Потребна е и друг вид на грижа, луѓе кои што ќе одат по домовите, луѓе кои што ќе се грижат дали нивниот штитеник ја испил дозата на таблети денес. Сето тоа ќе придонесе со една таква стратегија за многу поквалитетен живот на луѓето, бидејќи и ова во последниве 10 години се повеќе пензионери имаме од високо образованиот кадар. Високо образован кадар, лекари, инженери, тие луѓе се уште можат да придонесат во ова општество и преку придонесот во општеството да им се подобри квалитетот на живот
дома и надвор. Жените обично, еве и ова е дел од анкетата која што ја имавме, жените обично многу повеќе кои се сами, ќе речам самци, многу од старите лица се сами, едниот брачниот партнер починал. Жените многу умеат да се организираат и во таа доба на 60, 70, 80 години да направат начин како да си го подобрат своето живење. Додека пак мажите претежно се затвараат дома, се осамуваат и со тоа пак ќе кажам квалитетот на живот му е никаков. Светлана, ви благодарам многу за вашите размисли ова утро во утринската програма на Телма. Факт е дека македонската нација, исто како и другите европски нации, старе. Имаме се повеќе стари лица на кои им треба вистинска нега и третман и статус каков што впрочем заслужуваат.